Местоположбата на Тетовска Брвеница е причина за голема сообраќајна фреквентност, а со тоа и многу сообраќајки во кои често страдаат пешаците. Граѓаните алармираат дека брзо се вози, а мерките на полицијата се недоволни. Општината со така наречени лежечки полицајци прави обид да ги натера несовестните возачи поспоро да се движат, особено на главната улица, која е дел од регионален пат. Се вози брзо, па и редно беше веќе да се постават овие гръбки полицајци. Зашто има, не знам точно, но има повеќе жртви, а се вози брзо. Може да се види во моментот колкава е голема гужва на самото место во центарот на Брвеница, каде што имаше во последниот период многу сообраќајки, каде што беа доста и фатални, со фатални последици, каде што загина многу човечки животи. За подобрување на сообраќајните состојби, односно намалување на метежот, Општината чека на исполнување на ветеното од централните власти, дека ќе се изгради клучка за излез од Брвеница, директно на автопатот Скопје-Тетово-Гостивар. Ние ко Општина дадохме барање до Министерството за транспорт и врски, ни стигна одговор дека е одобрена клучката, во најзбор период ќе биде решено и тоа сообраќајно решение. Значи, од Брвеница и клучок за автопатот ни стигна од Министерството дека е одобрен проектот, ќе почне со реализација. Тоа е надлежност на Министерството, ми е чисто превентивно, дадохме барање да знаеме до кај е работа. Клучката за излез од село Брвеница е предвидена во планот за јавни набавки и отпочната е процедура за објавување на тендерот, кое се очекува да се случи набргу, велат од јавното предпријатие за државни патишта. Регионалниот патен правец Р-2233 од Тетово, кој минува низ Брвеница до Чегране па се до Гостивар, е делница паралелна на автопатот. Во 2010 година смртно беше прегазено 4-годишно дете, а во 2012 година 40-годишник. Чести се излетување од патот, па возилата завршуваат во дворовите на куќите на главната улица.